Браво до македонските власти, до македонската власт за пресудата на Бугарашот и бугарашки провокатор, пресудата од една година затвор за она што тој го правеше изминативе години по медиумите, со неговите пишуванки и со други работи. Одма морам да ви кажам, ги збеснавте Бугарите со пресудата на Бугарашов. Тој и малиот Хитлер Џамбаски, што со нацистички поздрави, што поздравуваше од Европски парламент, по будале. Не знае за себе. Какво е тоа? Балгарски гражданин, македонски българин, осуден, осуден. Допрва ќе бидете судени. Браво, браво за нашиве. Без никакви задршки го кажувам ова. Така треба да се однесува една суверена држава која што сака да се заштити себе си и сопствениот народ од петата колона, внатрешните непријатели, нормално и тие кои што ги плаќаат од надвор. Сега на ред, драги мои властодржци, ВМРОвци и други во коалицијата, сега на ред нека бидат другите портали бугарашки низ Македонија, све поапсете и све затворете. Нема да згрешите. Оти тоа го заслужиле 100%. Ти со странски пари земени од надвор да ги поткопуваш темелите на државата во која што го јадеш лебот и во која што живееш. Не една, 10 години затвор. Со прашалник како ќе си поминеш додека си и во затвор. Оти може на различни начини да си поминеш додека си во затвор. Некој потешко, некој помалце тешко. Но тоа е патот. Филипче, дали виде, дали научи нешто до сега? Како се брани држава и како се бранат национални интереси? Викавте по Мицко дека е предавникот, вие уште се држите за реториката Бугари во уставот. Бугари во уставот нема да влезат, Филипче. Тој филм нема да го гледаат. Ова му го кажав на еден бугараш во емисија во Канал 5 во Само вистина, уште вие кога бевте, Филипче, на власт и кога беше министер за здравство. Ова му го кажав. Додека тој полн себе, пред крај на емисија, вака ме гледаше со некоја насмевка. Ха, да, да, ко му кажав, никогаш нема да влезете во уставот. Прво, затоа што не сте заслужиле со ништо, вие не сте учествувале со ништо во изградбата на современата македонска држава, напротив, вие сте сакале да ја уништите, вие сте ја окупирале и така натаму и така натаму. Вие сѐ уште сакате да ја поделите и да ја уништите. Прво, заради тоа нема да влезете. А второ, затоа што сте вие Бугари на платен список. Бугари, Македонци финансово подкрепени да се кажува дека се Бугари. И тоа не го кажав аз, го кажа оние што ве плаќаат. Е сега, со оваа пресуда од една година на Бугарашот, да видите како ќе делува на останативе платеници бугарашки овдека. Шест пати ќе размислат што ќе напишат, како ќе напишат, дали ќе излезат на телевизија и што ќе кажат на телевизија. Оти ова многу добра показна вежба. Да сватат порака дека нема веќе играње. Живееш тука, го јадеш лебот од оваа држава. Има да бидеш послушен, има да ја почитуеш. Ако не ја почитуеш, или уште полошо, ако си нејзин непријател, ако ја поткопуваш, идеш у затвор. Точка. Еве ги, ќе си повикаат малце, ќе си подрндаат тие малите Хитлери као Џамбаски, и ником ништа, тој копукот ќе си лежи у затвор. Така да и утре исто слободно, затворете ги тие бугарашки портали, поапсете им ги тамо тоа уредништвото шо им е, ги пишува убаво со име и презиме тамо сите кои се, нека си повикаат пак малце. Ние ќе си ќутиме и ќе си работиме и ќе си ги апсиме. Како они што ќутат за 17 пресуди од Страсбур, дека не им даваат права на македонците, додека они бараат така наречените Бугари овде да им ги ставиме уставот, да ги направиме државотворен народ, кој што на пописот се попишаа 3000 луѓе, дека се такви. Нече мочи. Не со оваа власт. Филипче, дали научи нешто? Дали научивте нешто? Оти еве и Мицкоски ви рече, многу скоро може да имате избори. Филипче, ви го начука со се волнените топчина, да се изразам вака по поетски. Сакавте, викате, се спремате за избори, еве изгледа Мицко ќе ви даде избори предвремени. Знаете ли што ќе ви се случи на изборите? Дали сте свесни? Дали сте свесни? Не сте свесни. Затоа што Венко Филипче и тие околу него ве лажат дека сте некој фактор, дека сте консолидирани. Мур мој сте консолидирани. Ќе изгубите 1000-0. Толку сте консолидирани. Но здравје, тоа ќе си го видиме на лице место за најверојатно следната пролет, ако е вистина ова што се збори дека ќе има предвремени избори, а после тоа вие, дај Боже, ќе си ја заклучите партијата. Можете од неа да направите гранапче, можете од неа да направите некој овој кат на гаража, монтажен паркинг, што да е, местото е убаво за паркинг и така у градов има пун курец коли. Бар луѓе да имаат кај да паркираат. Овај, кат на гаража Бихачка. Тоа е многу добро име. Пичку матерно, убаво звучи, да му ебеш матер, да. Слушам и сега, читам некои си пораки од луѓе, нормално, збоктисано им е со некои ствари, викаат доста за бугарите да ги маниме, да си гледаме работава. Луѓе, мислам дека е обратна ситуацијата. Тие токму затоа го дрват толку, затоа што сакаат да не фатат на кондиција ние да токму тоа да го кажеме, да ни збоктиса, да речеме налети бугари и све. Тоа е игра на нерви, игра на исцрпување психолошко. Не случајно ни го прават тоа. Не случајно на секој ваш Facebook профил секој ден се појавуваат барем десетици нивни портали со антимакедонски содржини, нивни мали овие фашисти, неофашисти како тој Џамбаски, кои што јадат говна, ви се појавуваат, сакале, неќеле. Тоа е спонзорирано, тоа е направено да ви се појавуваат. Алгоритамот ви го дава тоа. И тоа не е случајно, ние сме бомбардирани од антимакедонска бугарашка овај содржини и пропаганда. Секој ден. Затоа не треба да им се ќути, затоа треба да им се враќа, да им се кажува секојдневно. Вие во македонскиот устав нема да влезете. Точка. Тоа е завршена приказна. Не ЕУ, 10 ЕУ нека дојдат, нека ве поддржат и нека ни се закануваат и нека не знам што. Пошто ние во ЕУ и онака нема да влеземе. Затоа што, како што ви кажа премиерот, тоа е точно, ја тоа го верглам со години наназад. Не е само проблемот влез на бугарите во уставот, што е апсолутно неприфатлив за македонците. Него ќе следат други, други, други уцени, други барања. И сите тоа добро го знаеме. Затоа на такво нешто не смееме да помислиме, а не да го направиме. Не ЕУ, свети ЕУ нека доаѓаат овдека. Гледате и тие безобразници, више отворено ти кажуваат, абе не се толку битни реформите, горе-доле, ај ние ќе ги завршиме тие со вас. Тоа ти кажи у потекст, дајте ви отворете уставот, бугарите примете ги во уставот. А за 17 пресуди на Страсбур против бугарите и бугарскиот однос кон македонците во Пиринска Македонија вака мижат, со две очи уште раката вака ја стаиле. Случајно да не видат што се случува, каква е состојбата на теренот, каква е објективната ситуација, какви се фактите. Затоа не треба да отстапиме против бугарската пропаганда, антимакедонска, додека постои у Македонија, треба секој од нас вака да се бори. Секаде кај што ќе ги сретнете, било каде да им кажувате у лице. Го имате право на тоа, затоа што нивното однесување во Македонија е навредливо, неприфатливо, насочено против македонскиот народ, против оваа држава, против власта. Гледате секојдневно на удар се закануваат. Некој сега ми прати видео од Муцунски, нашиот министер за надворешни, вика, и вика, тебе те цитира. А ја тоа години го зборам. Им го кажувам на бугариве, со години наназад. Само народ кој не е сигурен во својот идентитет, за својот идентитет бара потврда така што го негира туѓиот идентитет или идентитетот на соседот. Не е битно, може тоа Муцунски сам си го знае, ама сакам да ти кажам, ми пратија негов видео и ми пиша за и вика министрот те цитира. Дај Боже, не е битно. Не е битно. Битно се слушаме. Се слушаме. Ако е така, супер за мене, значи имам некое влијание и во власта и некој ме слуша, топ, нека, нема врска. Секој помага на начин како што знае и умее. Тоа е взаемно купување во позитивна смисла. Еве, јас зборам исто за апсење на бугарашиве уште години, години. Сега ако го уапсиле овој, ако го осудиле, што не значи дека мене некој би ме копирал, него тоа значи дека сме во комуникација. Не е јас и власта, него у принцип народот, власта е во комуникација со народот, го слуша народот. Ги слуша неговите потреби. Ги слуша неговите стравови, надежи, јанзи, појма неам. И постапува соодветно во интересите, за интересите на својот народ. Многу е просто, небитно е кој што кажал, како кажал, каде кажал. И баш ми е драго сега кога ја пратија, кога ја чув неговата изјава. Години им го кажувам тоа на бугарите, а уствари тоа поише насочено беше и кон нашиве, да сватиме кои се бугарите. Замислете, децении и децении они се занимаваат со нас, со нашиов идентитет, со нашата историја. Замислете какви јадници се тоа. Каков народ е тоа, наречи го народ во наводници, со колку ниска самодоверба. Со декади да се занимаваш ти со македонскиот народ, да го негираш, да го шиканираш, да го сопнуваш, да му ставаш пречки, каде стигнеш. Замислете колку е тоа јадно. Дали има друг народ во Европа, во моментов во Европска Унија, кој што на тој начин се обидува да го негира својот сосед? Дали постои таков друг народ? Може би постојат некои две племиња тамо во Африка, негде кај што едново го негира другово и не верувам и за тоа. Ова што го прават бугарите со декади, особено последниве неколку години, е примитивно, е нешто нечуено, невидено, недозволиво за европската цивилизација во денешно време. Такво примитивно однесување. Однесување на, ма какви пештерски луѓе, они имале почит едни спрема други, веројатно многу поголема. Тоа е невидено залутан, избеган народ од себе. Таква потврда ти да очекуваш со тоа што ќе го негираш другиот за тоа кој си ти. Поради такви будали се случи она што се случи 91-ва, кога почна крвавата граѓанска војна во Југославија. И тоа не го знаат. Ете, цело време Југославија и Тито им се уста, ова барем да го науча. Дека ради такви будали почна тој колежот тамо, 91-ва година. Босна и Хрватска. Затоа ќе им се случи нив тоа еден ден. Верувајте, ќе им се случи граѓанска војна еден ден крвава, не у НАТО да се усвети, НАТО да се. Па тогаш може ќе научат нешто. Ако воопшто научат. Затоа не треба да им се молчи. Да, досадно е све, исцрпувачки е, да, ама не случајно јадем, мислите, јас сакам да јадам говна за бугариве толку. Дај Боже да беа нормални. Како што се правеа дека се нормални, фини, сменети кон нас со години. Па дури не убедија, еј, сменија бугариве, конечно ово. Но мада кој ќе отидев тамо често пати, дали приватно, дали со театар, пак налетоев на некои такви чудни ликови. Е, обаче ти сербски говориш. Не, вика, македонски. А, Кирил и Методи българи сте, така? Не се, викам, българи. На Летуев, ама генерално официјалната политика беше многу кротка кон Македонија у тие години. За после да паднат маските, после договорот во Нивици, да го покажат вистинското лице, дека тие само ги криеле нозете сите тие години од осамостојувањето на Македонија 91-ва година. Да го покажат вистинското лице, најпримитивното. Ја не знам тие во Европска Унија како ги толерираат, го гледаат тоа каков е тој однос, гледаат што бараат. Па било кој народ од Европската Унија да му го оспори соседен народ ова што Бугарија нас ни го оспори, абе очи ќе му извадат. Абе очи ќе му извадат, луѓе. А овие очекуваат од нас, ем да седиме мирни вака, не врзани рацете, ама да ни бидат мирни уз тело вака залепени додека Бугарија ни ги вади очите. Замислете го апсурдот каков е. Абе, оди кажи му ти на Французин, не си Французин, него си Германец. И обратно. Оди на Германец, појма немам, кажи му дека си Енглез, мада тие имаа со тоа англосаксонските тие вакви, па имаат некои корени преку кралските линии се изврзани. Ама еве, ме го разбирате споредбата горе-доле, ми ја разбирате. Оди нека оспори, појма немам, Словенец на Хрват да му каже: „Вие сте Словенци, вашиот јазик е словенечки, вие имате словенечка историја.“ Оди нека му каже. Знаете каков скандал ќе избие тоа, да почне една таква политика, пример, да води Словенија кон Хрватска или обратно? Тоа не можете ни да го замислите, пошто не може да се случи. Али што се однесува до Македонија, све може. Бугарија која е у прашање. Пиздурчето на Европската Унија, кое што влезе благодарение на местоположбата географска на Црно море што искача. Исто како Романија, иначе кур ќе влезеше у Европска унија. До ден денес скупа кола у Бугарија не можеш да оставиш, ќе ти ја украдат. Европска унија биле, у 10 европски унии нека се. За што правиме муавет? Значи, не е све, не дека ако си политичар на власт, дека по дефолт само пари те интересираат у животов. Не е тоа секогаш така. Не е секогаш така. Да, политиката е, најчесто кај нас се оди у политика да се направат пари, но не значи дека оние што се на власт, секогаш само парите им се битни. Има некои други, овие скриени катчиња у човечкиот ментален склоп, у човековата душа, што понекогаш у некои ситуации не ти даваа да седиш мирен, што не се поврзани со материјално и со пари. Ова е таа ситуација. Тоа е чувство за одговорност дека сепак водиш држава, се грижиш за еден народ. Ти си во служба на еден народ. Ти мора да го заштитиш тој народ. Мора да го заштитиш од понижување, од напади, од пропаганди, од манипулација. Мора да го заштитиш од смрт, тоа е од исчезнување, затоа што си ти дел од тој народ. Затоа што некои работи не можат преку ноќ да се избришат со гумичка, како што е чувството на припадност национална. И видовте вчера, светско првенство почна. Мексико, Јужна Африка, после овие Канада со кој, со Чешка, со ова. Видовте ли? Пичка му матерна. Чудо невидено, гледам сите ја пеат химната. Абе, викам, не се нормални овие, жими мајка. Ги гледаш, тоа мексиканците ја пее химната и уште и плача, и сите ја пеат и плачат на химната, и овие у публика ја пеат химната и плачат, жени, згодни, убави. Онака. Ќе речете, најбитно е ботоксот, филерите да ги достои. Не, бе, на химната станале, вака солзи течат, плаче. Играчиве ненормални. Ме ненормално. Сите химната ја пеат. Кој кур сите химната да ја пеат? Бар еден да ќутеше нешто, да не ја знае химнава, да. А тоа нешто познато ми е. Која сите не ја пеат химната. Сваѓате зошто е битно, зошто се некои работи толку битни, а наизглед толку неважни. Што некој се подсмева со нив, како оној Тричковски. За него овие работи се неважни. И он се подсмева. Благодарение на своите подивеани комплекси. Фантазија, вика, била нашата историја до 41-ва, фантазија на мали џокица. Мали џокица ти угачама, будало една. Демек она Мисирков што го пишува за македонските работи, фантазија било. Фантазирал. Овој Ѓорѓија Пулевски исто така. Кирил Пејчиновиќ исто така. Фантазии, фантазирале за слобода на Македонија. Се било фантазија до 41-ва. Стивен Спилберг не измислил, не Тито. Ако бил жив тогаш Стивен Спилберг, 41-ва година, ако се родил уште. Не знам која година е роден. Али секако, појма немам. На Бунјуел може сме фантазија, а, Тричко? Пичка му матерна, не знам. Може Бунјуел има некој филм снимено овака, што се вика Фантазијата Македонија. А? И одма, на сите бугарашки портали иде неговата изјава со слика. Рага, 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 рага. Си прави слава човекот, популарност. Пошто меѓу македонците налетува само на омраза, али Бугариве си го сакаат многу бугараши во Македонија. Ао, секоја негова изјава иде онака, главна вест на тие нивните бугарашки портали. Фантазија било, викаш, а 41-ва. Што не кажа од 45-та дека е фантазија, ако Бугариве што кажуваат? Оти малце е глупа што кажа 41-ва. Оти јас знам овие што се собрале да се борат против германскиве и бугарскиве фашисти, нашиве дедовци имале некоја идеја за слободна Македонија. Рецимо да не се презиваме, овај, да не ни натураат туѓински презимиња, мада и тоа со ов на Бугарите е преземено од македонските словени, која доаѓале таму од Монголија, од Татарија. Али еве да кажеме, морало тогаш сите на ов да бидеме, ако тоа од нас го имаат преземено, нема везе. Им сметало, ја тоа го знам. Оти фантазирале. Па затоа се собрале да се тепаат против германците, италијанците, балистите и бугарите. Оти фантазирале. Ама за некоја слобода фантазирале, за некоја слободна држава. А? Фантазирале за да зборат на, да учат, да се школуваат нивните деца на македонски јазик, да имаат македонски институции, македонско собрание, македонски театри, македонско ова, македонско она, македонска култура. И замислете, тоа го добиле, пошто го фантазирале, а, Тричко? Интересна работа, ако фантазираш, можеш некојаш и да добиеш тоа што го фантазираш. Ама галиба за некој да го почне да го фантазира 41-ва, мора некако од претходно да му било у глава, а? Што викаш ти? Некоја деценија од претходно да му било у глава тоа више. Таа фантазија, па само се појачуела. И кога дошло вистинското време, отишла до плафон, фантазијава. Е, бабе, боле да ве издркале вашите татковци у чаша него што ве направиле. Да ви ебам мајката, да ви ебам. Сопствениот народ толку да го презиреш и да се подсмеваш што не. Тоа е просто не можам да го сватам. Е, затоа е многу важно и ние угризот да не го попуштаме. Они касаат, ќе касаме и ние. На удари, со удар се возвраќа. Не со ќутење и со тргање глава и да ме кажа: „Абе, остај ги Бугарите, не постоја за нас.“ Не е така. Не е така. Да е така и нивната тактика ќе биде другачија. Ама не е. Нивната тактика е исцедување психолошко максимално, секојдневно бомбардирање, нема ќутење. За говнарите со говнарски цевки, ви текнува на таа реплика од кај, кој филм беше? Од Среќна нова. За говнарите со говнарски цевки. Другачие не разбираат. Така да уште еднаш, пред се голема благодарност до македонските власти, полицијата, обвинителството, имате од нас полна поддршка да ги апсите и да ги прогонувате сите непријателски субверзивни елементи кои што ја поткопуваат држава или шират бугарашка пропаганда. Фала многу, пријатно.